Без коментар за јавноста излезе петообвинетиот Јордан Ристевски, кој призна вина во случајот насилство во Центар. Обвинителката Фатиме Фетај соопшти дека ова е втора ваква одвоена постапка и дека утре очекува осудителна пресуда. Главната расправа за предметот познат во јавноста како шамарите за Жерновски е одложен и овој пат. Првообвинетиот, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, пред медиумите изјави дека не стравува од повисока санкција поради признавањето вина на двајца од обвинетите во овој случај. По однос на останатите обвинети, главната расправа ќе продолжи на 7 декември. Бидејќи еден од адвокатите на тројца обвинети всушност во овој предмет беше оправдано одсутен, а за да му се овозможи на секој обвинет, нели, неговото основно право да има бранител во постапката, прифативме да се одложи главната расправа. Не, апсолутно не чувствувам никаква вина и не стравувам од санкција затоа што не сум сторил ништо. Претседателот Иванов во обид да ги смири тензиите во општеството, што се создадоа по овие политички хајки кои што беа преземени, не покани на еден разговор. Јас ги повторив ставовите кои што јавно вчера ги кажав на пресконференција и тоа е тоа. Ќе го напуштите ли собранието пред пратениците? Немаме таква одлука. Ви благодарам.